Силвија Ерос, морски биолог. Се беше еднаш една млада научничка која многу сакаше да нурка ноќе, кога океанот е мрачен и не може да знаете дали рибите се будни или спијат. Ноќе, вели таа, гледате риби што не можете да ги видите преку ден. Името ѝ беше Силвија. Силвија предводеше тим акванаути. Таа и нејзиниот тим со недели живееја под вода, нуркаа со разни подводни возила и го проучуваа животот во океанот како никој дотогаш. Една вечер Силвија носеше специјален костим, бело-сив и голем колку скафандер, со огромен засводен шлем со четири прозорчиња. На 10 километри од брегот таа нуркаше подлабоко од кој било дотогаш што нуркал, без заштитно јажем. Долу каде што темнината е поцрна од ноќ, без ѕвезди, со помош на бледата светлина на еден подводна ламба, таа стапна на океанското дно и, исто како што првиот човек во сличен костим, но илјадници километри над неа, го остави својот отпечаток на површината на месечината. Без океанот, објаснуваше таа, не би постоел живот на земјата, ќе немаше луѓе, животни, кислород, растенија. Ако не го познававме океанот, не можеме да го сакаме. Силвија проучуваше скриени морски струи, откриваше подводни растенија и ги поздравуваше рибите кои живеат под големите длабочини. Мораме да се грижиме за океаните, вели таа, ќе ни се придржите ли во мисијата да ги заштитиме синото срце на земјата?